Почитувани сограѓани, новите властодржци толку често го употребува зборот слобода во погрешен контекст, што човек стекнува впечаток дека имаат намера да се ослободат и од него и неговата суштина. Македонија позова многу лажни ослободители, но Струмица сигурно се ослободува. Лојалните струмички кадри ги унапредија од локални во национални. Драги сограѓани, од каде да почнеме за да го дефинираме поимот слобода во социјал-демократската логика? Дали да ги прашаме за мигрантите кои упорно ги негираат како нивна реалност за да му се допаднат на Западот? Дали да ги прашаме за доделувањето на тендерите на самите себе? За окинувањето на мерки кои се од витално значење за секој човек во оваа земја? Се жалеа за на слободата на медиумите и судството. Погледнете го притисокот што сега се врши врз медиумите. Тоа ли е слободното новинарство во кое се колнеа? Најпрве се зафатија на слобода да пушта затвореници. Граѓаните мора да знаат дали се ослободени за да им бидат во служба за локалните избори. Зависниот граѓански сектор започна со вдоблување во владините служби. Назначувањето на дупли министри, еден официјален и еден неофицијален во вид на советници. Изгледа оваа влада има советница за се, освен за главното.